решли проблем. Тој период, тој период дишеше и публиката и навивачите со клубот. Тоа е решли проблем. Сигурно дека Вардар табори со проблеми веќе кои години наназад. Така е. Јас еве дојдов во една проблематична ситуација, се трудиме нешто да адаптираме, меѓутоа многу пати потенцирам. За да биде Вардар поголем, мора да дојат поише луѓе, поише спонзор, да има поголем буџет. Ер без буџет не може да направите екипа. Ова сега што е моментално што има Вардар, тоа е тоа. Понапред тешко може да се оди. Јас сум реален и многу пати кога реално анализирам, некои се лутат затоа што не им одговара тоа. Меѓутоа ја не би бил Дарко Панчев кога би лажал. Значи јас сега треба да бидам патриот за да лажам. Ја не можам да лажам, ја морам да кажам мојата должност према фудбалот е да говорам реално, да кажувам реално, за да многу пати ги отворам очите на тие што можеби не го гледаат тоа. Правиме да балансираме малце околу тоа, точно ќе се навратиме после да ги правим, но оваа песна некако ме посега на доаѓањето на стадион. Ова беше и додека се загревав, ако добро се сеќавам. Прва песна. Секогаш. Прва песна секогаш, а најмногу ја сакаше и ја промовираше господинот Андон Дончевски. Андон Дончевски, да. Ме посети преска ова се кога да разговаравме. Тоа е човекот кој што... Малко патриотско, гради, малко... Гради патриотско, гради дух. И тоа во време на Југославија. Така е, гради, гради храброст и почит кон својата апсолутна нација. Па видете, не е случајно што комитетот се формира во 87-ма, во времето на најдобрата генерација можеби во историјата на Вардар. Така е. Он невообичаено, изненадувачки, националното чувство го да се почитуваме, да сме најдобри, да не се одиме во Белград да губаме. Одма. Карактеристичен начин на бодрење на фудбалерите имаше. Го слушав Дарко предната вечер во една документарна серија кога велеше дека и противничките фудбалери кога доаѓале кога гледале што имало со Млекоан, било чудно, Дарко. Да. Видете, мене Пикси ми кажа во еден момент кога играше за Звезда, пошто се дружав во репрезентација, вика дечко Дарко, најмрско ми е да доаѓам да играм у Скопје. Бучна публика, ватрена атмосфера, вие добра екипа, вика, никако не ми се оди, тоа беше реалната слика за Вардар. Лоси сликите, ако на тоа мислите, слики имавме во собликовална да, сите наредени елинденци војводи, така. Точно е тоа. Дончо, делот процени, делот работата му беше и мотивацијата. А без мотивација... Да, реков дека токму оно што го зборувавме предмет кој се Вилим Дючиновски е некоја таа нормална линија, рековме, почнувајќи од Бобек, преку Вишњевац, Димовски го спомна, јас... Дончевски, значи, тоа не е туку така создадена таа генерација, дојдена е и спаднава... Тоа е се плод, значи, на континуирана работа. На добра работа, сигурно дека Бобек, уште не бевме првотимец, премето Васе тоа беше, допринесе за одредени играчи. Имаше храброст Вишњевац да расчисти со неквалитетот. Да, Вишњевац е најпознат под на прехрабра идеја. Он ги тргна по старите. Тоа е секогаш проблем. Проблем. Му беше во професионална лига. Он ги ризично, тргна, да. Ризично, меѓутоа па доби Вардар и фудбалот во Македонија. Даре, Пепи, Драги Сетин, Петре Престицин, Младински и Чеде имавме во Југославија. Тоа е не се случило. Само благодарение на Вуко Шенишо. Пресече он преку ног. Да, да. Превзема одговорност, ако се случи да испаднеме нешто доле, јас сам крив, вика, и за едно и за друго. И он прв ја каже таа реченица, на Вардар му одговара млади, перспективни, што ќе играт бар 4-5 години заедно. Само уште едно прашање, Дарко, и ќе те оставам да со партизановци. Да, да се видите, само, да. Еве, споменавме за ова. Што во моментот со Вардар? Вардар се наоѓа во криза, тоа е дефинитивно, не е ни тајна, ни ту. Вардар се наоѓа во криза, ќе објаснам, многу се шпекулира за ова потребен работите. Потребен ли рез? Потребен рез на во многу сегменти. Значи, прво мора да дојат одредени фудбалски имиња, кој прво. Второ, најважно, мора да се реши проблемот со собранието. Се уште човекот што не е во Вардар, Борче Рисевски, е се уште председател, односно се уште го држи собранијето под контрола. Брацо Вујичиш како спонзор ги има печатите, функционира, меѓутоа за да дојдат други спонзори, мора собранијето да се исчисти, да биде јасно што со клубот. Значи, таа ситуација го кочи клубот со години. Ја не сум мочен како фудбалско име тоа да го расчистам. Ја дојдов да се грижам за спортскиот дел. Меѓутоа за да иде Вардар напред, мора прво ова се среди подхитно, а другото верувате ќе иде многу полесно.
Дако ти благодарам, ке те ослободам. Честитки се, разбира, за јубилеот, може би на крај, меѓутоа обратно дело некој работи. Надеваме дека... Се надеваме дека ќе има ваква атмосфера. Ќе има ваква атмосфера и сигурно ќе направиме добра. Кога ќе дојдат фудбалските имиња. Апсолутно. Се слагам. Благодарам. Поздрав.